الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. Благодарност на секогаш му припаѓа само на Аллах за оџеле, со чија заслуга започнуваме да го величаме и со чија заслуга и хамд ќе заврши секоја работа. Салават и селам, мир и спас и благослов му испраќаме на нашиот учител, нашиот пејгамбер и миленик и избраник Мухамед салаллаху алейхи ва селам, на негова честна фамилија, верни асхаби, табеин, табе и табеин и сите следбеници на овој дин кои во добро го следат до судниот ден и потоа, Аллахума амин. Пред да почнеме во сршта и суштината на оваа денешна хутба, ќе споменем еден практичен пример, бидејќи бил мисал јеттедихул мекал. На арапски, со примерот се разјаснуваат нештата. Имаш еден голем шејх, многу учен човек, кој се викал имам Замахшери, голем шејх, многу учен човек. Ние често пати кажуваме, тие учени луѓе, за да ги спомнуваме, треба да имаме абдест, а не каму ли да збориме, тој не знаел или така натаму. Имам Замахшери, има негов тефсир, кој се вика Ел-Кешаф. Меѓутоа, овој имам, едната нога му била пресечена. Едната нога му била пресечена. Па еден ден држи дерс. Држи хутба за правдата на Аллах Азза ва Джелле. Дека Аллах Азза ва Джелле е праведен. Иако ние како луѓе не сме во состојба да сватиме како Аллах е праведен. Зошто? Па ќе видиш човек кој е чесен пати. Ќе видиш човек кој е да лаверджи ужива. И сега ти одма мислиш, абе, каде е Аллах? Видиш оној што клања, скромен. Видиш оној што прави харам и ужива. Така мислиме ние, со нашиот кратко виден ум. Видиш, ми гледаме со материјални параметри. Не знаеме што е среќа. Мислиме среќа човек да има пари, мислиме човек да има позиција, а среќа е ибадет на Аллах. Среќа е да му служиш на Аллах. Среќа е да знаеш зошто си дошол на оваа дунја и каде ќе одиш. Ми рекоме на дунја нема рад. Во зиме имаме голем студ, во лети имаме голема гороштина, а во дженет вели Аллах, ла јарауна фиха шамсен, ва ла замхарира. А оние кои ќе влезат во дженет, за нив нема да има ниту студ, ниту гороштина. Што? У оваа клима. Како и да е? Имам Замахшери зборувал за правда, а ногата му била пресечена. Па кога заврши со говор, некој ученик му рече, абе, шејх, да те прашам едно прашање, бујруме. Рече, ти зборуваш за правда, дека Аллах е праведен, дека Аллах секому му го дава она што го заслужува. Ногата твоја пресечена. И тоа е правда? Да. И ногата што ми е пресечена е правда. Е како? Еве, рече, како. Рече, кога бев помал, имав желба да играм со врапчиња. Со врапчиња, мали пиличиња, птици. И рече, ги фачав тие птици, малечки врапчиња, и ги врзував со конец, и ќе ги врзам за гранка или за зид. И едно врапче летна и влезе во една дупка во зид. И јас, вика, го влечев, да излезе не можеше. И го повлеков силно, и му ја откорнив од врапчето нога.
Коа дојдов дома и го кажав на мајка, која виде мајка, рече, ката Аллаху риџлек. Е овде кај се темата. Алла да ти ја пресече нога, како што му ја откорни ногата на врапчето. Тргнав да одам во Бухара, во денешен Узбекистан, да одам да барам наука и знаење, и ја вајши, било камила или магаре, вика, паднав така лошо, што ја скршив ногата. Реков, нема ништо, болка внатре скршена, ногата се зарази, и така, кога стигнав, мораше да ми се пресече ногата. И тогаш сватив, Аллахова правда. Што? Прво, клетвата. Клетвата на родителот. Е ова темата. Клетвата, ако некој ти ја пушти, зборуваме за праведен човек. Ти можеш мене да ме колнеш или ја тебе, или некој некого. Ама ако не сум во право, не ми си нанесол ништо, или обратно, таа клетва ќе се врати тебе. Во хадис сахих, реков пејгамбер со селем, иза лаана лабду, фасаидати лаанату ила самаи. Кога човек ќе пушти клетва, клетвата прво се крева кон небото. Па во небото ќе се затворат сите небески врати. Нема да се прими во небо. Па таа ќе се врати на земја и ќе го бара оној за кого е пуштена клетвата. Па ин лем јекун ехлен леха, вака пишува. Ако клетвата не ја заслужува тој, не ја заслужува тој, реджаат иля сахибиха, тогаш се врача кај тој што ја пуштил. Значи ти си проколнал за нешто, тебе ќе ти се врати. Е, ова е многу опасна работа, бидејќи сите наши органи од телово имаат производ. Производ на раката е бокс. Производ на раката можеш да копаш. Производ на ногата можеш да одиш, можеш да шутираш. Меѓутоа, производ на устава што е, можеш да речеш алхамдулилла. А можеш некому да му окараш мајка. Можеш некому да му направиш гибет, пренесување на зборови, отров да фрлиш некому. И затоа вели пејгамбер селем, актеру хатаја бени адема фил лисан. Најповеќе гревови што може човек да направи е уста, устата. Е вели пејгамбер алейхиселем, во хадис Џабир ибн Абдилла, ла тедау ала анфусикум. Немој да пуштате клетва сами на себе. Немој да пуштате клетва ала ауладикум, на вашите деца. Ла тедау ала амваликум. Немој да се молите против вашиот имот, да пушташ клетва на имот. И тоа ќе го објасниме што значи. Ен ла тувафику саатен. Бидејќи има еден момент, ако го потрефите, кога мелеките викат амин, тоа ќе се случи. Фесте джибеле. И тоа се одзива довата. Како клетва на себе? Не удобилја. Чафир да бидам. Евреин да бидам. Значи, тоа е забрането. Тоа е забрането во наша вера. Второ, немој да се молиш на себе, против себе. Како? Слушай го пример од Енес ибн Малик, а шех Албани рекол дека е сахих. Во време на пејгамбер алейхиселам, имаше еден човек болен. Имаше човек болен. Фаадаху ан-набију. И пејгамбер отиде да го посети, болен човек. Кога го посети, фахуа кал-фарх. Човекот беше вика кал-фарх. Фарх значи како пиличе, како мало од кокошка. Кој ќе го наврне дош и тоа како е? Наквасено, намокрено, собрано. И пејгамбер рече, како си? Еве како што гледаш, Божи пејгамбере. Ела кунте тедау ва тесалу шејан. Дали си правил некаква дова? Кога се разболел, да не си рекол некој зборови. Види сега. Кога се разболел, да не си рекол нешто. Подареч. Сум го молел Алла. Како си го молел Алла? Ајде да чуем како си го молел Алла. И човекот рече. Аллахумме, ин кунте му акиби бихи фил ахире, фа аджил укубете фил дунја. О Алла, ако ова што ме погоди е казна за мене, или си припремил казна за мене на ахирет, забрзај ми ја казнава на дунја. О Алла, ако си припремил за мене казна на ахирет, дај ми ја казната на дунја. Рече, енна тутикуху залик. Па каде можеме ние да издржиме Аллахова казна?
Ты си не правил грешка во дова. Со што не си правил дова, Раббена, атина фи дунја хасена, во фил ахирети хасена, во кина ذаб ан-нар. Со што не си рекол ова дова? Феде Аллаха, фешефаху. Кога почна да прави таа дова, Аллах го излечи. Што значи таа дова? Господару наш, дај ни добро на дунја, дај ни добро на ахире и чувај ни од казната во огнот. Не можеме ние да молиме, да го молиме Аллах за оджелне за нешто што не знаеме дали е добро. И затоа вели пејгамбер алейхиселам, вика кога човек ќе погоди неволја, латете менна ул мауте, немој да речеш да умрам, немој да речеш. Бидејќи во тој момент може мелеките ќе речат амин, ќе прима добата ќе умреш без дин, без иман. Речи Аллаху мен канет ил хајату хајрен ли. О Аллах, ако дунја, животов на дунја убав за мене и добар за моја вера, за моја фамилија, дај ми живот. Ако умирачката е добра за мене, дај ми умирачка. Прави дова на Аллах, добро да има. Купи школа, Аллаху мој, те молам, направи ова кола да има хајр, да има добро. Купуваш кошула, истото. Купуваш шорапи, истото, речи го. Затоа, лате до алем фусикум, немој да молиш против себе. Немој да молиш против твои деца. Кажу еден шеј во арапски свет, дојде син кај татко. А ова тоа поеќе присутно кај жени. И ќе кажеме зошто жени се најпоче во джахеннем. Абе, дајте ми клучеви од кола, дајте ми клучеви од кола. Ка, немаш уште положено. Уште си млад, уште немаш положено. И тој беше толку упорен, како наши деца денеска. И тој му ги фрли клучеви и му рече, скини шија. Овој збор го велиме. Ова збор го велат наши мајки, наши жени, наши сестри. Скини шија. Што значи скини шија? Во превод, кој ќе го преведеме. Скини шија. Значи, умри. Вика, ги зема дето, вика, клучевите, кола пали, вози брзо и на прва раскрсница, бам, судар, пепел. Умира на лице место. Зошто? Скини шија. Се потрефи моментот кога мелеките аминуваат и кога довата се прима. Друг рече, валле, друг кој му рече, татко му рече на син, скини шија. Рече, отиде во базен, се фрли и во базен остана. Кога го кренаа тие спасувачите, другарите, кога видаа, вратот беше скршен. Валлахи, вратот беше скршен. Што? Што се скрши врат, се знае што чека, умирачка. Лете до Алем Валикум и немој да пуштате клетва против вашиот имот. Абе, прокле да се овие пари. Валлахи, за проклесто ќе потрошиш. За болест ќе ги потрошиш. Не сме свесни какви се последиците од нашата уста. Затоа реков пејгамбер со селем, лејсе ел муъмину бит тоан, вала лаан, вала фахиш, вала бази. Верникот не е оној кој навредува, верникот не е оној кој пцуе, верникот не е оној кој проколнува и верникот не е оној кој е вулгарен. Од верникот секој пат е како пчела. Пчелата каква е? Пчелата е најубаво створение. Застанува на цветот, го зема нектарот и потоа дава мед. Од уста на верник нека биде мед. Верникот нека го научи својот јазик, Аллах да те награди, Аллах нека те чува, Аллах нека да е секој добро, да правиш дова на Аллах за оджелне, бидејќи само така, Аллах за оджелне ќе поправи наша состојба. Затоа го молиме Аллах за оджелне, Аллах за оджелне, прво нашите срца да ги очисти од злоба, од намчорлук, нашите очи од гледање во харам, нашите уши од слушање на харам, нашите јазици од дволичност, од лицемерност. Го молиме Аллах за оджелне да ни ја покаже вистината како вистина, да ја следиме и да работиме по неа. Заблудата да ни ја покаже како заблуда, да избегнуваме и да острануваме. Го молиме Аллах за оджелне да ни упати во она што е најдобро за нас, за наши фамилии, за наши комши, за наши браќа.